73-годишна жена од Кавадарци е жртва на измамници. Таа на 18-ти овој месец во ОВР Кавадарци пријавила дека била измамена од едно лице за сума од 100.000 денари и 450 евра. Според пријавеното, лицето ѝ се јавило, се претставило дека е полициски инспектор и дека нејзиниот внук и неговата девојка со автомобил удриле дете мигрант. Како што е пријавено, лицето ѝ побарало 50.000 евра за да помогне на нејзиниот внук да не оди во затвор, а откако му кажала дека ја има само наведената сума, лицето се согласило и извршиле примопредавање на парите, пошто лицето измамник го прекинало контактот со неа. Се работи на расчистување на случајот и по целосно документирање ќе следи соодветна пријава, велат од полицијата. Поради ваквите зачестени случаи, портпаролот на СВР Велес Ристе Самарџиев апелира до граѓаните да внимаваат и да не наседнуваат, а ваквите и слични случаи редовно да ги пријавуваат во полиција. Во однос на вашето прашање, во изминатиов период во Министерството за внатрешни работи, односно ОВР Кавадарци, зачестена е појавата точно на измамени граѓани од непознати лица. Начинот на измамата е со телефонско јавување на измамниците, особено кон повозрасната категорија на граѓани од општина Кавадарци, на тој начин што преку истите такви телефонски повици и лажно прикажување на факти кон граѓаните за одреден нивен близок член на фамилијата, син или ќерка, бараат изненада на одредена парична сума на средства да им биде исплатена, се со цел да се заврши одредена судска постапка, односно нивниот близок да не оди во затвор. Ваквиот тип на измами во нашава држава постојат веќе неколку години, меѓутоа поради зачестената природа на ваквиот вид на измами, особено на подрачјето на ОВР Кавадарци, еве денес сме тука да упатам еден апел до граѓаните да внимаваат при обавувањето на телефонски повици со непознати лица, особено да не наседнуваат на измамите кои што се прават преку прикажување на лажни факти, да не даваат пари на измамниците пред да ги проверат фактите и сличните вакви измами соодветно да ги пријавуваат најбрзо што може во полициската станица во Кавадарци или на бесплатниот телефонски број на Министерството за внатрешни работи 192. Имате ли сознанија дали има и луѓе кои што се измамени, меѓутоа, ете, од срам, сепак го сокриваат ова дело на кое што им е извршено? Она што досега е евидентирано во службениот билтен на Министерството за внатрешни работи ОВР Кавадарци се до ден денешен три такви случаи на измама, од кои што, за жал, два се веќе завршени, односно измамниците веќе да ја добиле одредената парична сума на средства која што ја побарале од оштетените граѓани кои што станале жртва на измамата, имаме еден случај во обид. Во тек е постапката и се надеваме дека во најбрз можен рок, по целосно документирање на случаевите, истите ќе бидат завршени и ќе бидат процесуирани. Бензинска пумпа ДМД Оил.